Почитувани земеделски производители, почитувани редовни гледачи на телевизија Нова 12, добро вечер. Еве не и овој петок со нашата и ваша емисија за земеделците, која, како што знаете, секогаш во овој наш редовен термин во 21 часот, а репризата е во недела во 12 часот. Денес сме со 31-иот ден од октомври месец 2025 година, или сме со 304-тиот ден од годината и денот се пократок и е само 10 часа и 35 минути. Ние и денешната емисија ќе ја почнеме со нашиот вообичаен осврт за времето. Имаме необично топло време, овие денови навистина се изгубени летни денови што знаат да бидат во Македонија и навистина тоа изненадува за некои позитивно кои уштедуваат на грејење, а за некои негативно, посебно земеделските производители, житничари кои не можат да ја обаваат есенската сејдба, бидејќи влага буквално нема. Затоа ние и оваа недела ќе почнеме со освртот за времето, како тоа се одразува врз одгледуваните култури и нормално хидроложката состојба и што предвидуваат оние хидрометеоролози со она долгорочна прогноза. Потоа имаме своje видување за состојбите во аграрот, кои ни случајно не се добри, бидејќи таа еуфорија и таа навистина бедна работа по однос на изборите обуслови да во земјоделието се види дека точно нема никаква смисла и место за било какви активности или презимање на било какви иницијативи за да подобрување на аграрот. Сите ќе прават градинки, гаражи, зелени терени, се и се што, а никој не се осврна кон тоа да каже во земјоделието ќе направиме меѓу селските патишта да бидат солидни, да може да се произведува храна, да може да се транспортира храна, да се направи одводна мрежа која ќе делува позитивно на обработливите површини и ред други работи кои го носат нов производ. Тука земјоделието е целосно занемарено и ние во оној циркус на избори што го видовме, тоа беше само еден плагијат по однос на тоа како кој да дојде до одредена власт, како да заграбаат и да корумпираат. Ништо повеќе нема. Тоа се случува последните 30 години. Не е сега. И навистина сето тоа го гледаме точно од призмата на тоа што и како се размислува за земјоделците. Покасно ќе го кажеме тоа. Инаку, состојбите во аграрот по однос на импулс од теренот разочарува, се помалку производители, се помалку обработливи површини, се помало производство и се поголемо задолжување. Затоа ќе кажеме нешто повеќе. Освен тоа, имаме новост од науката. Тоа е од фитофармацијата, тоа е фитосейфот како еден од препаратите кои заслужува внимание да се најде на површините, бидејќи нуди многу во корист на земеделските производители. Предлагам да одиме со джингл и продолжуваме со емисијата. Во нејавата рековме дека секогаш одиме со времето како значаен фактор. Утре сме веќе 1 ноември, а ние овие 2-3 дена ги имавме малтене изгубени летни денови со оптимална температура, со целодневно сонце, која е одлика на Република Македонија во такви периоди.
Но мора да кажеме дека она ретроспектива на 25-та година, дека со тие видоизменети, микроклиматски, турбулентни појави е евидентно не само во Република Македонија како парче земја, туку и во светски размери. И навистина ние имавме еден специфичен чин на 25-та година, кога мора да кажеме дека е навистина загрижувачко, она повеќе од 100-120 дена да немаме ни капка дожд, а да негде урагани, тајфуни и други ветри, невремиња носат се пред себе. И сето тоа е од локален карактер. Во Европа, во светски размери, на Балканот, ние сепак имаме среќа, бидејќи нашата одводна мрежа воопшто не е функционална. Воопшто не е чистена во последните 50 години, уште во бивша Југославија. Мал, поголем облак, врнежи од дожд, тука ќе настане хаос во Република Македонија, бидејќи немаме никаква стратегија за одводниот систем на и мелиорација на плодното земјиште. А сето тоа се должи на онаа што инкорпорацијата на политиката обусловува да секој веќе се бори за некој. Доминантна е политиката отколку стопанските проблеми кои треба да се решаваат по однос на постоеќата состојба. Но мора да кажеме дека ова година со она што се случи, со високите врнежи од дожд, високите температури, кои обусловија да имаме бројни пожари, да имаме преку 90.000 хектари површини целосно потопени, опожарени, и да имаме преку 40-50 душебрижници, пиромани кои го предизвикале пожарот, и сега судовите со нивната неажурност, која треба хитно да се менја, ги осудува или условно, ќе ги осуди или малолетност, или било што благи казни, кои нешто го уништуваат точно државното. Таквото нешто евидентно е исклучува во Република Македонија. Бидејќи бев во Швајцарија, да така пироман направи нешто, тој ќе има таква казна и таква глоба, што цел живот ќе не може да се освести. И тој сега наместо да прави пожар, тој штити од пожар, или ако некој види, го пријавува како уништувач на шуми. Тоа во Република Македонија мора да се врати, да дојде, да секој биде заштитник на шумата, секој биде заштитник на државната имовина, секој да биде чесен граѓанин. Наместо тоа, со пироманијата гледаме што се случи, и таквото нешто, сега гледам судски епилог, каде што судовите се катастрофа, кои треба одма да се рехабилитираат со честни луѓе. Ако кажеме дека таа висока температура предизвика и губење на приносот и квалитетот кај скоро сите одгледувани култури, бидејќи нашиот хидромелиоративен систем во Република Македонија и тој недостаток на вода доведе до тоа да сите хидроакумулации беа на технички минимум и под техничкиот минимум поради големата суша. Наместо сега, зимскиот период, сето тоа што го имаме на име врнежи од дожд, да се акумулира, да летниот период веќе имаме обезбедено вода за годината која е пред нас. Тоа е веќе стратегија која никогаш не била, бидејќи нашите водостопански организации се
точно легло на политички деликвенти кои лепат плакати и така натаму, а не да бидат од хидромелиоративниот систем луѓе со знае, со се и да тоа го приведат кон тоа да Република Македонија за годината која е пред нас веќе има обезбедено со зимските врнежи сега доволно вода за наводнување и одледување на производството. Тоа е мислена именка. А долгорочната прогноза ни збори дека не очекува видоизмената зима, која ќе има врнежи од дожд, ќе има врнежи од снег, само нашата спремност, која сега ја гледаме Вардар кога е полн, па беа го наполнеле и со пластични шишиња, тоа може меѓународна организација и грците може да реагираат на таквите наши несериозни работи со комуналиите што се прави во Скопје, па и во останатите градови. Тоа е вистината за Република Македонија, која е навистина тажна, а се е фокусирано на акцентот политика. Кој ќе влезе за советник, кој ќе влезе за градоначалник и така натаму. Значи, она задолжување кое го имаме на 10-11 милиарди, до нова година предстои уште едно, секако, бидејќи ќе имаме ние големи недостатоци од храна. Еве, предвидено е пак увоз на жито од 80.000 тони, предвидено е друг увоз на други производи, бидејќи ние немаме производство. А тоа нигде никој не го дискутира, туку адхок решенијата кои ги носаат тие органи што се сега присутни, еден денар за грозијето, еден денар за оризот, еден денар за пшеницата, тоа е гасење на адхок решени пожари, а не стратешки, да се каже, Битола и Свети Николе треба да ја обезбедат државата со левот наш насушен, со жита. А наместо тоа ние ќе имаме веќе увоз на жито. А тоа е евидентна работа која никој не ја превзима да каже чекајте да се организираме битолскиот целосен регион да биде под жито за собствени потреби и Свети Николскиот. Наместо тоа или се промаши сега што е случај, ако нема врнежи од дожд, есенската сејба пак ќе има одредено пореметување и ќе имаме губиток на приноси, губиток на жито и така натаму. Сето тоа е недоволно организирано, несериозно и корумпирано. Со влез на политиката. Политиката треба под хитност да излезе од стопанството со честен и честит пристап да тргне кон реализација на тие работи. Од теренот, импулсот, лично јас, како стручно лице го гледам, дека незадоволството кај производителите е евидентно. Она што се оствари од грозието, колку и да имаше принос или квалитет, се случи дали данот плаќање на некое за навремено плаќање, зимање некоја камата, дали друг проблем ќе има, лозарите останаа крајно незадоволни од реализацијата на своето работење. Истото оризарите и се обеќе од тоа ќе оди се во стокова резерва и чекајки сега уште е кнап ситуацијата, дали ќе им биде земено, колку ќе им биде платено и така натаму. Трагична е ситуацијата со една традиционална квалитетна работа што Струмичко ја има со Куртовската капија. Тоа е навистина трагедија оваа година, по такви сушни услови се доби пак квалитетна пиперка, иако со намалени приноси, но подобар квалитет и
цената буквално беше помала од минатогодишната откупна цена. И тука настанаа големи повреди на земјоделските фамилии кои дигат раци и велат не произведуваме повеќе. Тоа е навистина безтрајната стратегија која секогаш ја збориме дека за Република Македонија сите други планирања што се со адхок решение се навистина штетни подржаваат. Трајната стратегија за аграрот, посветување на аграрот, производството на храна, организирање на обработливите површини и останување на младите луѓе на тие површини да произведуваат храна е базата, основата, развој на селото. Јас зашто пред малку во ова моje зборење за тие избори сега. Пазете, тоа се локални избори од локален карактер. Верувајте, ниту еден од тие представници или кандидати за градоначалник или за советник од селата, од таму од кај што тој извира, наместо да каже јас со средствата кои ќе се одделаат од буџетот, како идем градоначалник или советник, ќе дадам целосно, организирано, квалитетно одводнителна мрежа на плодните површини. Правење на квалитетен пат, тврда подлога, за секој земјоделец да оди со своето со својот трактор или со своите орадија до површината да има пат. Да имаме одводнување при евентуални врнежи, да имаме одводнување на сите површини кои се плодни, кои ни даваат род. Наместо да слушнеме такви некои идеи, гледаме од сред село тој збори ќе прави катни гаражи, од сред село тој ќе прави 5 нови градинки, ќе прави школо, ќе прави зеленило, ве молам. Тој не размислува дека е земјоделски производител, дека сето тоа ќе се направи кога ќе имаме производство. А лесно е од буџетски пари или пари земени од кредит да се потрошат за детска градинка, а ние ако немаме производство, треба да се спарено физички обем на производството, за да имаме да вратиме. Но на тоа јас во таа кампања, што тоа беше прав циркус, каде што поедини лични повреди и навреди, поедини овие недолични работи, недолични обеќања, недолични тврдење за некакви нечестни работи. Тоа е навистина болно за Република Македонија. Јас, еден ценет лекар, како што е Филипче, кога излезе пред јавност од 30 некои изборни, од 35-4 изборни места, 30 ги губи, добива 3 и излегува пред јавноста без грижа на совест и политички морал, наместо да каже поднесувам неотповиклива оставка, тој вели јас сум задоволен од резултатите. Јас немам коментар, ни пак сакам да коментирам, нит сум политичар, но таквото нешто е далеку од памет и од логика. Наместо една реченица повикувам, се отповикувам со, значи, поднесувам неотповиклива оставка, тој вели задоволен сум и тие 3 единици што ги остворил, биле инспирација да тој работи повеќе. Наместо да си го земе мантилчето и да оде да биде истакнат лекар од својата област. И такви лекари имаше 10-15 кои се кандидираа за советници и за градоначалници. А 5 години стргал клупа
за да дојде до лекар. Наместо да ја види перспективата и надградба на медицината која е во катастрофална состојба, тој сака барем 8 години да бил советник или градоначалник. Тие биле интересни и биле добро платени функции. Ве молам. Или 18 годишно девојче сака да биде советник, или машко, не е битно, сака да биде советник. Што и кој ќе советува човек кој треба тек со 18 години да се одреди перспективно, да порасне како личност во интерес на државата. Зборот советник е многу интересен. Тоа е место на кое треба да седне човек со искуство, со знаење, со бела коса и чесен, и да дава совет за доброто на граѓаните и државата. А 18 годишни деца и лекари кои тек завршиле сака да влезат во политиката. Зошто? Голем дел од нив, помладите, професоре, тоа е најсигурно, таму имам најдобри пари. Значи, тие 9 или 15 милиарди кондарко кои ги изборе, кои ги дават за плакати, за билбордови, за... Тоа е трагедија на нашето време. И кој тие сите што ќе градат, и градинки, и паркови, и катни гаражи, со чии со народните пари? Не. Нека се пријави со собствена агитација, со собствени средства, нека обеќа, па кој ќе му верува, нека гласа, и парите од буџетот да бидат наменски користени не од тоа што ќе му се даде на пратеникот, на советникот или на градоначалникот. Градоначалниците постана каубои. Влезе со пинци, излегува со 2-3 стана, никој не му бара никаква одговорност. Тоа е навистина чудно во Република Македонија, што верувам дека свеста веќе пораснува и дека ќе дојдат подобри денови, да секој размисли кој воопшто треба да влезе во политика. Тоа е трагедијата на нашето време. Но ние за тоа повеќе нема да дискутираме, бидејќи она што го доживува земјоделскиот производител, тоа е чиста траума, бидејќи тој е во една неизвестност што да произведува следната година. Ја нема трајната стратегија, ги нема оние постулати кои ќе му дадат елан да тој произведува храна. Да произведува храна за познат купувач. Тоа е мислена именка. Но за таквото нешто јас верувам дека точно на аграрот ќе му се посвети поголемо внимание во интерес на државата. А ние во најавата рековме дека имаме еден прилог нов од фитофармацијата. Тоа е едно средство кое навистина заслужува внимание, а и сигурно ќе се најде во програмот на секој паметен човек кој ќе го види тоа и кој ќе размисли дека тоа е нешто кое вреди. Тоа е фитосейфот, но ние, бидејќи имаме лабораториски припремен прилог, да не должам, предлагам да го погледнеме прилогот, да видите за што се работи. Во овие наши емисии секогаш се трудиме да градиме нешто ново, кое е навистина интересантно и импозантно, би рекол, за тоа земјоделско производство. И добра работа е што тие новини од фитофармацијата се точно во една насока на една
заштита на човековото здравје. Сите средства на основ на органски принципи, органски активни материи и така натаму, секогаш мора да ги поздравиме како новост на фитофармацијата во позитивна насока за детоксификацијата во земјоделското производство. Што за жал уште од тие канџи не можеме лесно да се ослободиме, бидејќи фитофармацијата во поранешните времења точно одеше со тие активни материи кои се токсични, а покасно се утврдува дека имаат и штетно делување по здравјето кај луѓето, појавувајќи се на некој голем процент на канцерозни оболувања и други штетни делувања по здравјето кај луѓето и загрозување на животната средина. Денес ќе кажеме нешто повеќе за една навистина голема новост, тоа е фитосеј. Тоа е навистина новост со една позитивна импресија сакаме да ја образложиме точно за овој период кога асталските сорти се веќе пред берба, каде што на каренцата мора да се размислува, каде што ботритисот при зголемување на шекерноста кај виновата лоза и кај другите култури, при зрење на доматите и така натаму, ботритисот може да биде и како секундарен патоген голема опасност по самото производство. Фитосејфот, како новост, мора да кажем уште на самиот почеток, како новост по чисти органски принципи, бидејќи нема тука никаква негативна хемија која може да биде проблем при бербата на грозето, дека има резидуи од некои пестициди, од незапазување на каренцето. Значи, фитосејфот представува еден фантастичен контролор на сивото гниење, Botrytis и на пепелницата од фамилијата на унцинулата. Што всушност сакаме да кажеме со оваа новост, како да ја презентираме, како да ја на еден начин уедноставиме да биде разбирлива за лозарот, па и за дел од стручњаците, колегите агрономи, кои на теренот иде како бараат такво нешто. Фактички фитосејфот и производот добиен, тоа представува една молекула точно за една природна одбрана на растенијата против болестите, како што се сивото гниење и пепелницата, значи го активира и стимулира одбранбениот систем, тој имунолошки систем на растенијето. Тоа е една важна работа, што еве тука фитофармацевтите со физиолозите има дојдено до онаа суштина да се активира и да се стимулира тој одбранбен имунолошки дел на растенијето. Односно, активирање на гените одговорни за зајакнување на клеточниот зид, каде што патогените, како што се пепелницата и ботритисот, не можат да остварат инфекција. Благодарение на зајакнетиот одбранбен, односно имунолошки дел од растенијата. Тоа е еден пронајдок. Фактички, со неговото аплицирање, тој на еден начин минимизира и забавува она суштинска инфективна агресија која ја прави ботритисот како секундарен патоген и пепелницата. Тие со нејзиното синхронизирано делување, бидејќи тука ботритисот доаѓа на гости кај пепелницата. Пепелницата таа која со инфективниот процес ја некротизира она епидермална зона на љушпата на самото зрно и така некротизирана при порастот на меристемските клетки од
на самото зрно доаѓа до пукање, бидејќи тие инфективни клетки немаат моќна, ја имаат изгубено меристемската моќ на делба и тука веќе доаѓа до пукање на зрното. И како такво нешто доаѓа ботритисот и почнува тој процес. Тука е она суштина на фитосејфот, каде што сето тоа тој го оневозможува и тука имаме навистина оне ефект, бидејќи со едно стимулативно действување со фитосејфот се постигнува ефект кој ја зголемува силата на самата епидермална зона на зрното. Она имунолошка основна одбранбена акција која е точно фитосејфот обусловува и тука се постигнува навистина фантастичен резултат. Фитосејфот. Ние сега кога збориме за лозарите во Кавадаречко, Неготинскиот, Велешкиот регион, Светиниколскиот и така натаму. Во тој период прскање, каде што имаме градобитни овие зони, фитосејфот со тоа стимулирачко делување, со таа една одбранбена имунолошка јачина која дава, настануваат оние брзи рехабилитации на растението. Ние минатата недела зборавме за биостимулаторите и за се. Но тука навистина фитосејфот постигнува фантастични резултати токму во тој период. И кога збориме за виновата лоза, мора да кажеме дека онаа пукање на доматите што се случува, оние други деформации кај други култури, дали тоа било кај доматите, кај пиперките, кај модриот патлиџан, кај дините, кај краставиците, лубеницата, кај корнишоните, сето тоа навистина со фитосејфот се постигнува фантастичен резултат со доза применета со само 2,5 до 3 литри по хектар. Се постига еден фантастичен резултат. Сега, тука, во овој период на пораст, трансформација на киселините во шекери, во периодот на зрење и предзрење, тука може слободно, бидејќи е компатибилен со сите средства. Тој може да се примени во секој од прскањата и 7 до 10 дена во тој период од почетокот на зрење до бербата може слободно да го даде оној фантастичен ефект кој се од него и очекува. Што е значајно да спомнеме за фитосејфот како една навистина голема новост која дава една неверојатна позитивна насока кон земјоделското производство по однос на квалитативниот аспект и, што е најважно, квантитативниот големен принос, квалитетно производство и без резидуи, бидејќи се работи за органско производство. Што ќе кажеме за фитосејфот? Во европските сите тие стопанства кои произведуваат храна, фитосејфот си го наоѓа решението и во интегралното, и во органското производство. Што е многу важно. Бидејќи во органско производство, кога дојдеше појава на пепелницата, зборевме дека сумпурот е дозволен према органски принципи, недозволен и така натаму. Тука се работи за една молекула која навистина делува. Значи, тоа е новината која делува на имунолошкиот дел на растението, ја јача она епидермалност, она отпорност и тука нема можност пепелницата и ботритисот да го извршат тоа што сега во овој период при врнеџиот ош посебно го прават. А тоа е уништување на родот кој е само за можда 5 или 10 дена пред берба. Доколку
имаме такви брмези од дожд, нестабилно време кое го имаме оваа година, може слободно да кажеме дека губитокот може да биде голем, а фитосефот тука може да постигне навистина добри резултати. Што е друго значање? Сега, пламеницата, гимноспорангиумот, кај крушката, или пламеницата кај доматите, фитофтората, или било која друга, кај краставиците и така натаму. Тој значајно е, и тоа заслужува респект, и почит, и подцртување со црвено, дека е компатибилен со сите средства за заштита на растенијата. И во секое време, со добро одбор на средството, со квалитетно мешање и квалитетна апликација, фитосефот се уклапа во тој цел програм на заштита, постигнувајќи го оној суштински имунолошки дел на секој растителен вид. Дали е тоа во штарството, дали е тоа во лозарството, дали е тоа во градинарството, или цвекарството чак би рекли. Бидејќи во тритисот знае во цвеќето да направи таков ршум или пепелницата, каде што може да направи голема штета, доколку не се преземаат мерки. А тука фитосефот навистина може да се ите како примени и да го даде оној суштински дел. Не сакам да ги замарам, воопшто да ве замарам, бидејќи овие прилози ги правиме на еден едноставен, сватлив и прифатлив начин. Ако почнеме да збориме како внатрешните шекери, протеините или другите сахаридни форми компатибилно делуваат, како делуваат на ојачување на тој дел на епидермалниот дел, тука тој замор нема да ви го дадеме, бидејќи таа висока стручност која е внатре вградена не е ни толку значајна отколку тоа што упатството и оние глобални работи кои ги даваме се и те како важни за секој кој сака да го примене ова средство. Значи, со еден збор се работи за чист, 100% природен продукт. Тоа е новоста. Второ, значи 100% природен чине, нема никаква каренца, буквално кажано ден-два, дали ќе се бере грозјето, дали доматите или така натаму, тука воопшто не делува да каже некој стоп, не сме ли да прскаш со било кое средство, бидејќи каренцата е важна работа. Тука, бидејќи нема никакви токсични творби, тука слободно може фитосефот да се користи. Уште поважно, 100% безбеден препарат, кој може да се примени и пременувачот, апликаторот, производителот кој во пластениците го минува денот. Фитосефот нема никакви штетни последици по здравјето кај луѓето, а уште помалку со апликативниот дел, за кој рековме дека е органско, дека е воопшто без опасност за здравјето кај луѓето или растенијата. И дозата, ако е нешто зголемена, тука никогаш не се појавуваат некакви фитотоксични ефекти. Бидејќи некој инсектицид, ако го примениме во некоја поголема доза или концентрација, може да се случи да ние имаме хаварија, ништење, изгорување на масата. Или пак, попратно, ако не се стави дозата, пак да нема резултати. Фитосефот со тој одмер на средство што го рековме, значи ги дава оние точно прави резултати. И во тој период на презрење, за добивање на еден квалитативен целосен опфат, на 7 до 10 дена, последниот месец, третирањето во другите третмани, ако се стави фитосефот, може само да имаме една добивка по однос на квалитативен имунолошко зрно или производ од
градинарска, овоштарска или лозарска култура. Сега, што е многу важно за фитосейфот? Имаме нестабилни временски услови. Тој за само неколку часа по апликацијата, знаеме дека голем дел од препаратите, штом заврна дожд, праксата во заштитата, ние збориме најмалку 46 часа или 48 часа треба да поминаат да се тоа средство, било кој фунгицид или инсектицид, поприма, па да се постигне резултатот. Ако има врнежи од дожд, има лесни испирања и така натаму. Фитосейфот има карактеристика со доброто мешање, точниот од ненормално, со апликацијата. Ние имаме на вистина за само неколку часа целосен влез на средството во самата физиолошка функција на растението, во самиот метаболизам, каде што тоа е веќе попримано и врнежите од дожд воопшто не делуваат на негово испирање или некакви економски издатоци, а дождот го однесол тоа што се случува кај многу лозари што мислат дека прскале, оно заврнало дождот направило испирање на средството, тој прскал и после тоа гледа дека има пламеница, дека има ред други болести, средството е криво и така натаму. Не, временските прилики и неприлики се такви што врнежите од дожд се навистина во еден необичен размер оваа година и градобитноста, што ите како допринесува за таквата состојба. И важното нешто, за оние реони каде што е имало град, со секоја од комбинациите употреба на фитосейфот ите како обусловува брза функционална зараснетост на клеточните повреди кои се, на сите оние трауми кои ги има доживеено растението и враќање на тој прав имунолошки дел на растението, што значи дека тој препарат го фактички рехабилитира растението и не дозволува инфективни процеси, што примерно сега при тие повреди од град, кај одредени асалски сорти, чим шекерноста се зголеми, тука имаме и голема можност за појава на ботритисот. Затоа што тој бара влезна врата. А фитосейфот и неговата примена тука го обослабуваат имунолошкиот дел на самото зрно, на самото растение, да тоа ојача и да тоа за кратко време се рехабилитира и ние да имаме навистина еден добар резултат од употребата на оваа средство. Друго значајно кое мора да го спомнеме за овој период, бидејќи сме во една навистина специфична состојба во земјоделието, каде што имаме нестабилно време, каде што имаме утрински 34 температура, да поручате имаме наоблачување, врнежи од дожд, врнежи од град. Значи, со примената и на другите средства за заштита, бидејќи абсурдно би било да кажеме дека, пример сега за гроздовите молци за третата генерација, мора да се внимава во овој период. Фитосейфот обусловува на еден начин една фантастична компатибилност со инсектицидите, со било кој друг фунгицид, бидејќи сега за еската има некои нови моменти што треба да се оди со некои компоненти, фунгицидни компоненти, тука фитосейфот не представува баш никаков проблем, бидејќи неговиот начин на делување си има своја специфика. Ние не го аплицираме, тој не влегува во некој друг механизам на делување, туку тој индивидуално се вклучува во
физиологијата, во метаболизмот на растението и тука го постигнува својот ефект. Затоа, нашата препорака е секогаш онаа суштинска, бидејќи произлегува од теренот, фитосейфот во догледно време ќе биде средство кое секој ќе го посака да го применува и да види резултатите од него. Зошто? Затоа што тоа ќе обуслови оној зад на времето кој го имаме, кој ствара услови на болест. Фитосейфот обусловува појачување на биолошкиот, односно имунолошкиот дел на секој растителен вид, да нема напад од таквите болести кои, за жал, од година на година се поприсутни поради нестабилното време. Затоа нашата препорака ќе биде фитосейфот да секој производител го види, го проба и од тоа ќе види кои резултати ќе ги има со една стручна и права примена. А доколку има некоја нејаснотија или сака некој да му го опишеме целиот механизам на делување, тоа несебично, без никаква надокнада ќе го направиме за секој земјоделски производител кој сака да применува препарати кои не се токсични, а кои делуваат високо позитивно за секоја одгледувана култура. Се потрудивме да тоа го уедноставиме, да ги видиме сите тие квалитативни вредности на фитосейфот, кој е нешто секако во сите области во земјоделието, во производниот процес, може да најде место како една новост која секако заслужува внимание, а во интерес да се добие што поквалитетно производство. А тука е негде и крајот на денешната наша емисија. Ви благодариме на вниманието со кое не следете. Со нови содржини ќе се видиме следната недела.